На централното общинско подръче ќе ја завршиме фекалната канализационна мрежа и ќе изградиме атмосферска канализација со која трајно ќе го решиме проблемот со поројните води, кои представуваат проблем во досегашниот период. Исто така, сите знаеме дека во изминатите 11 години владеење на ВМРО ДПМН на централно ниво и 8 години на локално ниво, во нашата општина младата популација нагло почна да се изселува. Бидејќи општината се повеќе наликувана општина на стари лица, во нашиот мандат ќе изградиме дом за згрижување на стари лица. Во соработка со централната власт, трајно ќе го решиме проблемот со комуналниот отпад со изградба на современа регионална депонија во населеното место Добрашевци. Во останатите населени места ќе ги асфалтираме сите локални улици. Ќе изградиме фекална и атмосферска канализација во село Едерниково, Седларци, Добрашевци, Нова Мала, Радичево, село Владевци, Докатино и село Чанаклија. Во село Сушево, на постојната фекална канализациона мрежа, ќе изградиме прочистителна станица. Во село Висока Мала ќе изградиме нова посебна трафостаница, со која ќе го обновиме работењето на водоводната мрежа. Во село Владевци ќе ја уредиме клучката Мало Одмор за влез во Владевци и Сушево и со помош со централната власт, трајно ќе го решиме проблемот со регионалниот пат покрај магистралниот пат А4.